Би сакал оваа кампања да ја завршам на начин на кој што цело време ја водев, а ветив дека ќе ја водам со аргументи и дека позади секој мој став, позади секоја бројка кажена, дека ќе стојам цврсто позади тоа и дека таа ќе биде аргументирана. Јас сам од почеток кажав дека се борам против кандидат, кандидат на ВМРО да помене, воопшто центар кој што осварил профит, додека ВМРО да помене е на власт од 16 милиони евра. Пред два дена бев обвинет дека лажам и дека за тоа ќе одам на суд. Затоа денеска на сите вас ќе ви ги поделам податоците од управата за јавни приходи, исто така објавени во две специализирани годишни публикации, ино на Евробизнес Центар и на она што е за компаниите во Република Македонија, која што е објавена во Капитал. Јас реков дека господин Тодорович направил 16 милиона евра профит, сгрешив, не само што направил 16 милиона евра, туку вкупен профит за 6 деловни години. Од 2007 до 2012, тоа е со времето кога да помене на власт, изнесува 16 милиони и 318 илјади евра. Овие податоци сега ќе ви ги доставам на вас, преку вас се разбира тие да бидат доставени до граѓаните, и ова нека биде доволна покана за граѓаните во недела да одлучат дали сака да гласа за градоначалник кој што работи во своја корист или сосема поинакво за мандат, онаков како што биде, ќе биде мојот мандат, мандат кој што ќе биде посветен исклучиво на граѓаните на центар. Повелете, сега ќе ви ги достават документите. Се надевам дека ќе имате доволно простор да ги проследите, бидејќи бев обвинет дека лажам. Меѓутоа, фактите не мои, туку на институциите во државата кажува дека некој друг лаже. Ви благодарам. Господин Жерновски, кандидатот за градоначалник на центар. На центар. Еден ден откако вие го повикавте и вие бевте на интервју во телевизија 24, после тој се појави. Да. Кажа дека е премногу емотивен и дека не знае како ќе изреагира. Сметате ли дека додека беше градоначалник беше емотивен? Јас должам да ја кажам историјата околу гостувањето на 24. Идејата беше да бидеме заедно. Јас дојдов за да има дуел, тој не се појави, така беше нели најавена емисијата. Понатаму ми беше јавено дека тој бара нова емисија и јас и кажав на водителката дека сум спремен веднаш да дојдам доколку се согласи господинот Тодорич. Телефонот беше во моите раци и бев спремен кога тој ќе одлучи да дојдам на дуел. На тоа, за жал, не дојде до тоа. Добив објаснување преку камерите дека има господин Тодорич емоционални проблеми со мене. Какви емоционални проблеми има и од која природа, јас до денеска не открив. Меѓутоа се надам дека ова нема се случи повторно и дека наследните избори, локални, парламентарни, било какво, ќе имаме соочување. Па дури мислам дека треба во Македонија, бидејќи секош имаме одбегнување на дуели, да се направи една законска обврска, затоа што граѓаните ќе мора да имаат увид во тоа кои се кандидатите, какви се кандидатите, која е нивната платформа и тоа да помогне за тие со мирна совест да можат да донесат конечна одлука.